Добар ден, Теа. Добар ден. Колку дена ми поминуваат твоето враќање од Израел? Сега веќе два дена. Кажи ми како започна тој терор? Како го осети, дали го слушна или? Да, тоа беше 6 и нешто сабајле, не сум сигурна, има пишува кога точно. Ама се слушаат сирени, а познати се, знае на што се, затоа што имало, само што овој пат баш паѓа ракети во центарот. Значи се слушаа покотници и страшно. Значи ова се наеднаш дојде? Се наеднаш. Не беше очекувано не, или? Не, воопшто, значи најнормален ден, имаше празници и цело лето искачат на ето. Се најрегуларно, тој период има празници таму, нова година, Сукот, се враќаш од работа, најнормален ден, Шабат, Сабајлето, ха. После читаш дека влегнат ствари по територијата на Израел, што се се случило со фестивалот. Ама дента беше мирно, во смисла на покотници и ракети, се до пак 6-7 навечер. Кога почна баш често. Со кого беше тој момент? Дали беше сама или имаше некој што ќе би да те смири со тебе? Да, станав сама и го отидов одма кај другарка, таму седат на цел ден, цела вечер. Одма до мене што живеа и цело време комуницирав со сите. Да видиме како ќе се развие, ама по кажувањето на сите немаше да биде добро. Плюс што објавиа официјална состојба на војна после 50 години за прв пат. Дали твоите родители беа загрижени и ти велеа дојди врати се дома, затоа што не е безбедно? Да, да, ми звонеа сите, родни ми родители, цел ден да си дојдам и одма почна карта од пара. Како се одвиваше твојот процес на евакуација, односно, нели, заминувањето од Израел? Каде побара помош? Каде се обрати? Кој ти помогна? И како пристигна? Па не, од дом сите ми бараа карта, не знам и другари ми праќаа, само што пример ќе ме пратат до Солун, па ќе снема. Значи неколку комбинации. Да, и на крај од исто од дома роднини ми пратија карта, одма се ослободило место за Белград. Среќа имаше група туристичка што баш тој ден завршува турата и си оди. И мислам дека Ер Србија дури тогаш беше еден од ретките што во ствари леташе, многу ги откажаа компанији. И место најдов, среќа имаше па и транзит до Скопје одма. Па сега не можев такси да најдам прво. Верувам, имало многу паника. Не си била ти единствена која бегала. И веќе 2,5 многу бев уморна, не знам дали да си легнам, дали што. Пак пробав на апликацијата, ми дојде такси. Отидов, му викам, почекај да се спакувам, што не бев дома и отидов на аеродром. И таму гужби исто, дали да откажам и летови спија, на секјурити гужба, ама не во 6, ама во 8 негде полет. Каква беше сцената и атмосферата од твоето заминување? Па страшно, прво на почеток ти трав да искочиш, не знаеш пак кога ќе има сирена и ако се надвор некаде. Не знаеш. Ништо не знаеш, а и дел вика неќе да си одат, се има ракети, не е опасно да се лета, па тоа да отидеш на облаци, вака сум седела згрчена. Како пристигна? Ако размислам, може би логично е ништо да не се случи, ама тој момент. Никако со такси. Со такси пристигна? Да. Београд, Скопје? Па, и имав транзита бил. Кажи ми... Пиша во Белград. Посмирано, верувам. Како се осетјаш сега и што им порачуваш на оние кои знаеш дека се или биле во иста состојба како тебе? Сега сум смирена, ама не е пријатно за тоа што таму во 7 месеци имам многу добро се здружив таму и примерно колешка, најдобра другарка, што тепка се здружив со колешката, исчезната од журката. Другар имам што е во армија, таму беше таква единица, сега е земен, и други се исто, и регрутираат.
не знам како ќе ме соработа со ништо. Македонците таму, колку што знам, се безбедни, ама и они сега гледаат да си одат, што побрзо. Со повеќето кои зборав, чекаат карта или нешто од амбасада за да си одат. Значи, и тие веќе што знам дека сакаат да останат, мисля, ќе се среди, сега и тие ме викаат дека ќе си одат, така да. Кој е твојот план сега? Мојот план? Немам конкретен план, јас си требаше да си одам на крај на сезона. Сега да пропатувам, да се видам со сите, да одморам. И да се смириш. Да. Ти благодарам многу, Теа.